Ми претставува вистинско задоволство да ја претставам иницијативата на Општина Аеродром, односно новиот напредно технолошки проект насловен Смарт Аеродром. Проект кој очекуваме да биде визионерски потфат што ќе ја искористи моќта на технологијата за да создаде поповрзана, одржлива и помодерна општина. Проектот Смарт Аеродром претставува сеопфатен напор за интегрирање на напредните технологии во нашата општина, во насока на подобрување на различните аспекти на секојдневното живеење. Смарт Аеродром е проект кој е важен технолошки исчекор напред. Проект во чии рамки се пресретнуваат технологијата и одржливоста, а се реализира за прв пат во Македонија, токму во Општина Аеродром. За оваа цел службите на Општина Аеродром со поддршка од приватна консултантска компанија веќе изготвија физибилити студија, која ги опфаќа сите потребни аспекти кои треба да ги опфати целите, критериумите и да ги дефинира начинот на кој ќе биде спроведено јавно-приватно партнерство, односно начинот на кој треба да биде спроведен целокупниот овој проект. Во таа насока сакам да најавам дека веднаш откако Советот на Општина Аеродром ќе донесе одлука за истото, ќе биде објавен јавен повик за избор на стратешки партнер со кој заеднички преку јавно-приватно партнерство ќе го реализираме Смарт Аеродром. На јавниот повик ќе може да аплицираат сите заинтересирани компании кои ги исполнуваат дадените услови. Проектот Смарт Аеродром претставува реализација на ветување дадено во изборната програма. Истиот е значаен исчекор напред за граѓаните и нашата општина, покажувајќи ја решеноста за прифаќање на новите технологии и одржливи практики во насока на подигнување на квалитетот на живеење. Со имплементирање на овие иновативни решенија го отвораме патот за посветла иднина во Аеродром. Иднина каде технологијата, одржливоста и поврзувањето се спојуваат во еден проект, кој пред се ќе донесе низа бенефити за граѓаните, а потоа и технолошки напредна општина со која сите ние ќе се гордееме. Станува збор за проект кој сериозно ќе го смени ликот на средината, ќе влијае на зголемување на безбедноста и сигурноста, ќе придонесе за ефикасна потрошувачка, а и со тоа за заштеда на средства. Ќе овозможи олеснет пристап до информации, ќе имплементира одржливи транспортни решенија и ќе придонесе за подобрување на економскиот раст и иновативноста на локално ниво. Сумирано, проектот ќе биде оно што ќе ги даде резултатите кои се во согласност со нашата визија за зелена, паметна и технолошки напредна општина. Физибилити студијата предвидува компанијата која ќе биде избрана како партнер на Општина Аеродром да има обврска да имплементира смарт штедливо осветлување на територија на целата општина, што сериозно ќе влијае на заштедата на средства за електрична енергија и ќе биде одговор на зачестените забелешки за постоечкиот систем за осветлување кој е застарен и нефункционален. Дополнително се предвидува компанијата да постави информативни и комерцијални дигитални дисплеи или така наречени тотеми, кои општината ќе има право да ги користи за информирање на граѓаните. Да нуди ефикасни услуги за изнајмување на електрични велосипеди и електрични тротинети, кои ќе може да ги користат граѓаните. Да постави полначи за електрични автомобили на локација на Општина Аеродром и да формира така наречени хотспот точки со бесплатен безжичен интернет на територија на цела Општина Аеродром. Тука би сакал да напоменам дека компанијата која ќе биде избрана за нас стратешки партнер ќе има обврска целосно да го финансира и да го одржува овој проект. А Општина Аеродром, освен што нема да има никакви директни трошоци за негова реализација, туку преку намалување на потрошувачката на електрична енергија, сериозно ќе ги намали трошоците и ќе оствари заштеда на средствата од буџетот. Убеден сум дека по успешното завршување на повикот и воспоставувањето на јавно-приватното партнерство, ќе може официјално да му посакаме добро дојде на проектот, кој ќе даде една нова енергија на иднината и живеењето во нашата општина. Со имплементацијата на проектот, Општина Аеродром ќе стане прва високотехнолошка и паметна општина, како и вистински пример на локална самоуправа која поддржува иновации и промовира одржливост.